Населените места се безбедни, нема никаква опасност. Значи, помеѓу пожарот и населените места има еден асфалтиран пат, го знаете, патот за Светинаум, и има шумски патишта во самата шума, каде што пожарот ќе биде пресретнат. Но ова е ставот на главниот штаб додека беше прогласена кризна состојба. Јас верувам дека од прилика тој план ќе остане за локалната самоуправа и дека ќе се придржува до него.